да останеме со неа, бидејќи само така ќе научиме дека љубовта не се познава во благосостојби, туку под крстот. Нашиот народ одсекогаш ја барал Богородица, особено во времиња на распетија и тешкотии, во сиромаштијата, во болестите, во немирот, во војните, во разделбите. Најмногу сме клекнувале пред нејзината икона, најмногу свеќи гореле пред Пресветата Мајка. Тогаш кога повеќе не останувале ниту зборови, ниту солзи, од длабочината на срцето се шепотела единствено молитвата: „Пресвета Богородице, помогни и спаси не.“ И особено ние скопјани знаеме колку многу сме ги имале благословот и близината на Божјата Мајка и низ вековите. Над овој град се издигнувале храмови посветени на нејзиното име, пред нејзините икони, од кои неколку и чудотворни, се принесувале молитви, а во тешките денови нашиот народ барал утеха и заштита под нејзиниот мајчински покров. Секоја година доаѓам овдека, на тие што не биле, еве, им порачувам да дојдат на овој прекрасен манастир и на ова прекрасно место. И воедно им го честитам именденот на сите Марии, Маријани. Сите да се добронамерни, добри, со добри мисли. Секоја година сме тука, помагаме, се трудиме да биде сѐ во ред, така. Така, за што се помоливте денес? Па за здравје, за здравје, за Господ да е со нас секоја година, тие се желбите, нема друго.